Општина Штип продолжува со санација, реконструкција и изградба на улици. Денес се работеше на рехабилитација на улицата Ѓорги Петров во штипската населба Сењак. Продолжуваме со изградба, реконструкција и рехабилитација на уличната инфраструктура, коловозната конструкција на повеќе улици во градот. Денеска сме на улицата Ѓорги Петров, каде што ќе извршиме реконструкција и санација, поставување на нов слој асфалт на околу 900 метри квадратни површина на оваа улица, која што ќе ја чини општината околу 356.000 денари. По завршување на оваа улица, машините ќе останат во населбата Сењак, зашто во план е овде да се продолжи со работа. Веќе се работи на нова пристапна улица во непосредна близина овде. Тоа е улицата кај објектот на Луна Комерц, и продолжуваме во наредниот период и со асфалтирање на таа улица, кое што значително ќе го растерети овој дел од градот и ќе биде важна артерија за населбата Сењак. Веќе наредните денови очекуваме асфалтирање и на таа улица. Најголем дел од планот за инфраструктурно уредување на населбите се барања кои жителите ги издвоиле како приоритетни. Во склоп на средбите кои градоначалникот Бочварски ги реализира со месните и урбаните заедници.